почитувани граѓани, почитувани медиуми. Домашната платежна картичка «Купувам домашно» представува директна парична подршка за граѓаните и за потикнување на домашната потрошувачка. Домашната платежна картичка ќе добијат 324.479 граѓани без аплицирање и без дополнителни трошоци. Тоа се 28 милиони евра директно за граѓаните, наменети за купување на домашни производи и услуги, за рестартирање на македонската економија. Истовремено, ќе се помогне на многу наши сограѓани да ја пребродат оваа здравствено-економска криза, предизвикана од коронавирусот. Граѓаните на страницата www.kupuvamdomashno.gov.mk ќе може со внесување на својот матичен број да проверат дали се корисници на домашната платежна картичка, да ја проверат паричната вредност која им следува како информација за банката која ќе ми ја издаде. Едноставно и без аплицирање ќе добијат платежната картичка на домашна адреса или истата ќе може да ја подигнат од банка. Издавањето на картичките започнува од 18 јули, а средствата ќе може да се искористат до 15 август 2020 година. Средствата од платежната картичка не може да се подигнат во готовина, не може да се плаќа надвор од земјата, да се префрлат на други сметки. Единствено може да се потрошат за купување на македонски производи и услуги. На овој начин, за краток временски период, ќе се вбризга висок износ на средства во трговијата на мало и услужната дејност. Ова се мерки на нова развојна македонска економија, преку кои ќе зголемиме потрошувачката и ќе стимулираме заштита, промоција и раст на домашната економска понуда. Почитувани граѓани, заедно ќе ја пребродиме кризата и ќе излеземе од неа уште похрабри и уште посилни. Ви благодарам. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.